Да најавив дека нема да зборуваме за добри вести, ајде прво ќе почнеме за она што потрагично се случи во светот. Во САД има 189 мртви и 516 ранети во оние 3 дена кога се прославуваше денот на независноста на САД. Па тоа е практично логичен след на сето она што го коментиравме во студиото на утрински брифинг. Јас и ти особено го коментиравме дека има растечки број на насилство во САД, особено што е наречена епидемија на насилство, нели мотивирана од оваа епидемија на COVID-19, имено во Соединетите Американски држави оваа година во споредба со минатата година има драстична разлика во бројот на жртви како резултат на насилство, нели секојдневно речиси имавме вести дека лице од непознати причини влегло во продавници, од чиста мера почело да пука врз... Навистина имаше голем дел изолирани случаи. Да, врз случајни минувачи или колега почел да пука. Добро, но ова е еден од поубавите настани. Се работи за денови во кои што се слави. Никој не очекуваше толку жртви, не разговараме за протести или за немири. Но има некакво незадоволство и психоза, би рекол, како резултат. Првен ќе потсетам, ајде сите од себе да тргнеме овие економски движења во светот, сите ги погаѓаат не само во Македонија, и во Соединетите Американски држави има и текако многу сиромаштија и многу проблеми нели со таа екзистенција и финансирање, особено оваа пандемија што изминатите година и веќе колку веќе не ни паметам, буквално не затвори сите дома, што дополнително направи одредена психоза кај многу луѓе. Ја не се согласувам дека тоа лабилни карактери попуштаат, а силните карактери остануваат. Во битот на човекот е да се движи, да е слободен, овака не, а дополнително представува и проблем во Соединетите Американски држави тој либерален пристап кон набавка на оружје, не само полуавтоматско, туку автоматско, за разлика од овие држави каде што ние живееме и во нашето соседство, каде што е буквално како факултет да завршиш, да се стекнеш со дозвола за поседување и купување на оружје. Во Соединетите Американски држави може секој да купи и не само пиштол, туку и автоматска пушка. Долги години трае дебатата за или против, но тоа е дел од традицијата во САД. Но не се направени некои значителни чекори. Тоа е дел од традицијата на САД. Ние бевме сведоци, јас и ти коментиравме во студијево пред месец дена, каде што на цела оваа мака гувернерот на Тексас и Тексас како сојузна држава најголема во Соединетите Американски држави го либерализираше дополнително продажбата и поседувањето на оружјето. Самиот претседател Бајден најави пред 3 месеци, излезе во едно интервју, нели он секоја недела излегува преку националното радио да се обраќа. Една од темите во целата оваа, би рекол, светска и пандемија и тензија околу политиката, апелираше до граѓаните за оружје, за набавка, и најавуваше дека ќе се донесат законски, подзаконски акти, како ли веќе се нарекуваат, за контрола и на продажбата на оружјето. Меѓутоа, еве, гледаме резултатот за сега е неуспешен, додека Соединетите Американски држави и светот на некој начин спроведуваат некаков вид на демократија и некаков вид на ред. Очигледно дома имаат проблеми, еве Њујорк и нивниот гувернер. Тоа сега те прашам, Комо ја дефинираше состојба на вонредна катастрофа. Па вонредна катастрофа е, повторно ќе кажам, толку луѓе за 3 дена да во вооружени судири без притоа да има некаков мотив. Значи, ако бевме сведоци во минатото на убиства низ улиците во западниот свет, пред се во САД, се припишуваше на терористичките кели, на Ал-Каеда, на исламски џихад, кои нели како еден вид на тероризам да го заплашат населението, на сумица пукаат врз цивилни недолжни граѓани. Ова сега е буквално не знаеш кој поседува оружје и кој, ако нешто се случи, најмала работа на улица, не може да ти извади нели оружје и да дојде до несакани последици. Особен проблем се тоа што може секој да набави оружје и тоа автоматско оружје, што не е случај во овие држави кај што живееме ние. Повторно ќе кажам, кај нас контролата на вооружувањето е многу добро и големо, за разлика од САД. Иако не во тој обем, сепак има случаи на насилство и на европско тло, она што е загрижување
издавачки за нашата фела е застреланиот холандски новинар во центарот на Амстердам. Па Петер де Руе ми се чини на некој начин може да се нарече холандски Кашоги, застрелен на улиците на Амстердам, излегувајќи од дома одел на ТВ емисија според некои информации. Тројца се уапсени, осомничени, едниот од нив најверојатно е убиецот, но Петер де Руе е познат холандски новинар кој се занимава со црна хроника и криминал, кој веројатно и поврзан малку со полицијата, бидејќи сите извори му се од таму. Тој сите најголеми криминални дејствија кои се случуваа во Холандија изминатите децении беше известуваше како репортер и како учесник во телевизиски емисии, дури се појави неколку пати како сведок на некои големи крупни судски процеси на судење на мафијаши при киднапирањето на пример на собственикот на Хајнекен, Јосип Хајнекен, ми се чини 80-тите години. Тој сведочеше пошто го истражуваше случајот и човекот што го киднапираше Јосип Хајнекен сега е во доживотен затвор. Исто така сведочеше и против уште еден мафијаш, убиец и мафијаш, колку што има информации, кој исто така сега се наоѓа во доживотен затвор, па една од причините може да е и одмазда на клановите врз него, бидејќи не само како новинар, туку и како сведок, веројатно придонел да на некој начин се стави мафијата под контрола во Амстердам. Но оно што е интересно за мене и веројатно и за тебе и за целата јавност е што некои општества во светот се осудуваат при апсење на новинари или при протерување на новинари, а од друга страна во центарот на европската култура Амстердам би рекол, држава Холандија, држава која има и така голема и традиција и е бивша колонијална империјална сила, да се убие еден реномиран новинар, односно да се застрела, тој е жив, се уште меѓутоа во тешка состојба, е само доказ колку е опасна нашава професија. И во Малта имаше пред неколку години, ова не е прв, не е единствен случај, се случуваат на европско тло, може би почесто отколку што треба вакви настани, поточно вакви убиства на новинари. Јас не сум сакал никогаш со новинарство се занимавам толку години, не сум сакал да ги делам европски, американски, азиски, африкански, туку тоа е само доказ какви се општествата. Зависи од општеството во кое што се известува, така во што. општествата. Ако важат европските држави за поразвиени демократски, веројатно очекуваме помалку насилство. Она што е малку тажно у целата приказна, според моје лично мислење, е што додека се занимаваш со оваа професија, не, дури имаш и притисоци и недоразбирање и со владеачките гарнитури, а кога ќе биде вака застрелан и самиот холандски премиер и владата заклучија колку е опасно еден оваков новинар да биде првин за државата не е добро, бидејќи тој е и така клучен и еден од најпознатите новинари кои известува за црната хроника, па така доколку него го нема, веројатно многумина од нашата фела може да ја добијат и пораката, дека можеби и не треба да известуваат за оваков тип на настан. Да, токму тоа и е пораката. Па може би и одмаз, да не би сакал да кажам. Она што е важно за крај на оваа анализа е дека тој дефинитивно ќе прерасне во холандски Кашоги. Ќе потсетам, Кашоги беше исто така новинар кој беше брутално убиен во саудитскиот конзулат во Анкара, како резултат на неговите извештаи за принцот престолонаследник, дека наводно при војната во Јемен врз хутите тамошни употребувал оружје со сиромашен ураниум, беше убиен, беше распарчен и неговото тело исчезна од лицето на земјата, нема тело, нема дело, беше идејата веројатно на убиците. Сега некои луѓе се судат, некои се убиват, но генерално сите убици и осомничени убици на новинари во светот не ги стигна правдата на некој начин. Да, па слично е и кај нас. Се уште имаме мал број пресуди кога станува збор за нападот на новинари. За среќа кај нас нема толку трагични настани. За среќа. Иако имавме и ние случаи и мистериозно убиство, мистериозна смрт на еден новинар во затвор и бркање, протерување па враќање на новинари, некои успеа да се извлачат од целата таа приказна, но никогаш не можеа веќе да се вратат ментално во оваа професија која ние работиме. Демократијата дозволува непристрасно известување, новинарите требаат по светските кодекси да имаат заштита.
Не секаде е тоа така, не се секаде работи е и тоа така. и на закон, зборувам кај нас, кој ќе треба да ги третира да го третира нападот на новинар како напад на службено лице. Но се уште Законот не е го едно, ги но сфатиле. реалноста е друга. Откако ќе бидете нападнати, веќе не е ни важно што му значи сега на Питер Деруе дека имало закон во Холандија дека Им треба значи, да заштите. им значи на сите останати новинари од фелата да правдата да биде Важно е задоволена. луѓето да разберат исто како и насилството во првиот дел од нашата анализа дека известувањето не треба да се меша насилство врз известување. Оставете го едниот извор нека каже, па другиот демантирајте и само така ќе успееме сите да бидеме и информирани и да бидеме безбедни. Дејан, и во Лондон имаше насилство, двајца тинејџери се избодени до смрт, а во изминатите година и пол во ова пандемиско време и таму имаше исто така и протести против локдауните, па имаше и протести во кои што се рушеа дел од спомениците, Да. што се случува сега во Лондон. Па Лондон во моментот живее во делов што се однесува европско првенство, бидејќи таму ќе биде нели таму едното полуфинале заврши, сега и другото и ќе биде финалето. Она што е интересно е дека англичаните повторно, за жал ја морам да ја наметнам таа тема, повторно доминираат темата освен фудбалот кој убавата страна, лошата страна е коронавирусот, ковидот кој брзо се шири. Бевме сведоци на изјава на лондонскиот градоначалник кој изјави дека за време на финалето на Европското првенство сите оние што имаат потврда дека се вакцинирани бесплатно ќе влезат на финалето, што само укажува колку изгледа сериозна состојбата таму со оваа пандемија. Сега, онаа пандемија на насилство е многу посериозна ако се земе во предвид дека и статистиката вели дека има поголем број на жртви во вооружени напади и тие такви улични убиства, одошто пандемијата, вакцина за ковид се пронајде и веројатно ќе биде уште подобра, но дали ќе се најде вакцина против насилството, тоа е веќе социолошки проблем и тоа ќе морат социолозите да го произведат, а не фармацевтите. И да го заокружиме овој разговор со информацијата дека бројот на починати од корона надмина 4 милиони во светот. Да, веројатно ќе расне уште повеќе и веројатно овие бројки, Кристина, и не се точни. Кој знае уште колку има што не се евидентирани, особено онакви држави како што е Индија и оние околу неа кои се многу бројни. А во меѓувреме светските лидери исто така го молат своето население да се вакцинира. Го молат, еве Бајден излезе во своето обраќање и апелираше до американците, повторно ќе го споменам градоначалникот на Лондон, но и вчерашната тема која разговаравме тука за Русија и Руската православна црква која ги прогласи за грешници сите оние кои одбиваат да се вакцинираат. Дејан, благодарам и за оваа анализа. Утре си со колегата Чаловски.